Дека природата прави чуда, зборува природниот феномен регистриран во овоштарникот на Киро Данилов од Теранци, во кој крушките и јаболката расцветале како да е пролет. На што се должи оваа појава останува отворено прашање, иако овоштарите велат дека мора да се имаат во предвид климатските промени кои предизвикаа мешање на годишните времиња. Но битно е тоа што не расцветале сите дрвца во Теранци, туку само во овој овоштарник. Чудно, ова е со љубов работено, јас ја гледам ова како живеам тука со тоа. И кога видов првиот цвет, стварно ме изненади, мислам ќе биде случајност, меѓутоа веќе со време целата круша се расцвете. Гледам на другата крушка има исто и плод. Јас мислам дека временските прилики на времето, топлото, и јас август месец, цел месец доаѓав, секој ден доаѓав сабајле у 5 саат, 5:30, да ги вадам дрвцата, што беше многу топло. Значи, мислам дека е од топлото и од влагата што прима одоздола. Многу труд уложив тука, али на крајот се исплатува. Повозрасните помалку суверено велат нека е зарно, па како сака нека е. Самиот Данилов истакнува дека ова прв пат се случува во неговиот овоштарник и сигурно е резултат на летните температури во септември. Дека чудото не е само за некој ден, сведочат плодовите кај крушките и јаболките кои веќе се оформени. За сега останува без одговор прашањето како есенското цветање на овошките ќе се одрази врз нивната понатамошна вегетација и дали ќе остави некакви последици до пролетната вегетација. Во секој случај, овошките кои се најголемата љубов на Данилов, а ги има во десетици врсти, среде есен му прават прекрасно пролетно уживање.